Почна жетвата на оризот. Првите ожнеани површини денес во Чешиновско поле ветуваат добар род оваа оризарска сезона. Приходот, види, не е лош. Едно 600 кила до 700 кила има по декар. Арпа, со преработка, после тоа ќе видиме у фабриката, може да се искрши да стане упак. Род има добро. Сепак, иако се задоволни од родот, оризарите уште на стартот се разочарани од цената. Во моментов маката од минатата година им ја плаќаат по речиси половина цена од потребната. Моментално е 30 денара по кило бел ориз. Или 9 денара го откупуваат арпа. Катастрофа. Поголема катастрофа. Моментално со оваа цена ние сме у загуба. Има луѓе што се земале кредити и не знам, ќе биде многу тешко. Со 30 денара бел ориз тешко. Ова значи дека ниту она што го вложиле нема да можат да си го вратат. Ја не можам трошковите да си ги поклопам. Цената е никаква, не знам, ако влада ли кој, ако не преземе, ние сме чисто у загуба. Сакам да ти кажам, не е моја нивата, 3000 динара под ќесим и девачки имам шест, ако искарам 300 кила бел од декаро, значи за мене нема ништо. Очекувајќи дека и годинава проблем со откупната цена ќе има, оризарите за догодина имаат други планови. Па доколку продолжува вака, за наредната година, ево што се зборе по нашата општина, 50% од површините ќе се остават. Како и дали ќе има корекции во откупната цена оваа година ќе се знае наскоро, кога родот од нивата ќе се собере во вреќа. Сепак, сѐ поизвесно е дека и оризопроизводството на истокот ќе го снајде судбината на сточарството, односно сѐ повеќе земјоделци ќе кренат раце од нивите, како што добар дел од сточарите се откажаа од стоката.